Па добро, после оној исцрпувачки и психички и физички меч во Данска, денешниот натпревар беше доста тврд, без многу шанси на двете страни, освен притисокот кој го направија Ирците второто полувреме, тие на почеток 10 минути и на крај оваа столе што ја одбрани. Ги видов сите играчи, на сите им дадов шанса. Знаеме дека играме со Ирска на добра репрезентација и они исцрпени од прошлиот натпревар и кога ќе видиш, мислам дека нерешениот резултат е регуларен. Многу задоволен сум. Како прва утакмица, мислам дека изиграв добро. И, како реков, многу сум задоволен и надевам дека ќе продолжам вака. Па нормално, како знаеме, Ирска е цврд тим многу и ние мораше да играме така, цврдо, јако и така игравме. И мислам дека игравме добар тим. Немавме, и тие немаа некои шанси, па и ние немавме нешто. Беше цврда игра и мислам дека сите сме задоволни од тоа. Yeah, I think it was a hard-fought match. Ireland did a good job. They have a lot of strong players and they're a strong national team. But I think we showed a lot of fight. You know, fought for 90 minutes, got the tie, and so I think it's a pretty good result for us. Yeah, I think I was able to just fight up there. A lot of the game we were defending and sitting in a low block, but I think, you know, for fighting for second balls and trying to, you know, make a chance when I can, I feel like I did good. So I was happy to play for sure. I think they're a really strong national team. You know, you see the center backs, they're big, 6'3", 6'4" guys, very strong. So yeah, it was very physical both ways. I think our defenders did a good job of also being physical. So good, hard-fought match, but unfortunately we couldn't get the win. Па да, беше тежок натпревар. Дадовме сѐ од себе, се надевавме на позитивен резултат после онаа утакмица во Данска. Али таков е фудбалот, некогаш ќе победиме, некогаш ќе изгубиме, некогаш реми. Нашето е да дадеме секогаш сѐ од себе за националниот дрес, се надеваме на позитивни резултати. Па имавме две-три полушанси, се надевав дека ќе дадеме гол, затоа и кога влегов во игра, влегов со иницијатива да победиме, али како што кажав, не, таков е фудбалот, се надеваме на позитивни резултати во другите натпревари. Океј.